строг пост и жалост во црквите не биат камбани, верниците тагуваат за распнувањето на Исус Христос и го очекуваат неговото воскресение. Во преполните храмови со желби за здравје, граѓаните се поклонуваат под светата плаштеница, која го символизира Исусовиот гроб. Велики петок е тој, најтешкиот ден, иначе во великденските пости. Денеска ништо не се работи, мила, ништо. Од вчера гравчето си го сварив, денеска ништо не се работи. Јас сум оваа недела само на вода и на леп, чајче и лепче. Најголем ден, најголем празник за христијанство. За денеска се пости, ни вода, ни леп, не се јаде така. Се работи ли нешто? Не се работи ништо денеска. Дажен ден. Велики петок е еден од најтешките, не еден, него сигурно најтешок ден во годината кај православните христијани, кој што на овој ден во главном ништо не се работи и со храна кој што може, кој има добро здравје, со храна да се абстинира. Денот на големата христијанска жалост се одбележува со строг пост, воздржување од веселби и прослави, а во народната традиција ден кога не се работи на поле или во домот. Се верува дека денеска не треба да се готви храна, ниту пак да се јаде. Денеска е распетието на нашиот Господ Исус Христос, а и воедно во овој ден е и неговото погребение, каде што верниот народ рано изутрина доаѓа во своите најблиски храмови, да се помоли на Бога. Кај нас постои и тоа каде што се изнесува гробот Господов, сите оние кои што ќе дојдат во храмот, да се поклонат на неговото тело, да се помолат за здравје на најблиските, на пријателите. На Велики Питок не се применува во обичаиното одбележување на верските празници со свети литургии. Туку се читаат извадоци од Евангелијата, од делот кој ја опишува неделата на Исусовите страдања. Марија Магдалина и другата Марија, кои седеа спроти утре пак е Велика Сабота, предвечерие на најголемиот христијански празник Великден и ден за причест. На полнок, биењето на камбаните ја огласуваат радосната вест за Христовото воскресение, со што завршуваат и 40-дневните пости.